Добар ден, ученици! Денеска ќе имаме час по технологија на обработка, предмет кој што се учи во прва година средно стручно образование машинска струка, а јас сум Зоран Петков, наставник по стручни предмети од машинството во Средното општинско училиште Никола Карев Струмица. Основни информации за денешниот час: модуларна единица, безбедност и заштита при работа, а наставната единица е заштита при работа со рачен алат. Значи, денеска ќе зборуваме за заштита при работа со рачен алат. Овдека се другите основни информации за часот, очекувани резултати, активности и критериуми за оценување на наставната единица. Мерки за безбедност при работа. При обработка на метали мора да користиме заштитна опрема, престилки, ракавици, научари, палта, шлемови и други предмети со кои што вршиме заштита на себе си при работата со метали. Потребниот алат мора соодветно да се користи, правилно да се одржува, да се исчисти после работата, да се остави на соодветно место. Основна задача на безбедноста и здравјето при работа е нормално одвивање на работните активности во работната средина во безбедни услови. Работна средина и извори на опасност. Ќе видиме што е тоа работна средина и кои се изворите на опасност при работењето во таа работна средина. Работната средина опфаќа простор, машини, алати, прибор, уреди, технолошки процеси и работни услови, кои што се температура, влажност, воздух за дишење, зрачење, бучава, вибрации, штетни гасови, чад и така натаму. А главните извори и причини за опасност и можната заштита при работа се човечкиот, субјективните фактори и материјални или објективни фактори. Овие фактори ќе ги разгледаме поединечно како фактори за заштита при работа. Човечкиот фактор предизвикува над 85% од повредите на работа затоа што произлегува од физичките особини и менталната состојба на самиот работник. Најчести причинители се недоволна подготвеност и обука на работникот, непочитување на насоките за употреба на заштитна опрема и замор, невнимание и недоволна концентрација при работа. Материјалните фактори вклучуваат машини, алати и уреди и општи услови во работната средина. Машините, алатите и уредите се најчестите причини за механичка повреда, особено нивните елементи што се движат, а тие елементи се запченици, спојки, ременици. Ако на машината не е обезбедена заштитна опрема, тогаш треба да се користат маски, наочари, престилки и слично. Струен удар исто така представува значителна опасност, затоа електричните уреди мора да имаат соодветна заштита, машините да се заземјуваат, а инсталациите почесто да се преверуваат и да се одржуваат во соодветно исправна состојба. Работа во училишна работилница и на работно место. Работните активности мора да бидат добро организирани, со целосно почитување на мерките за безбедност и здравје при работа. Особено внимание треба да се посвети на следното: правилно и внимателно да се ракува со алатите и материјалите со остри равови, за да се избегнат повреди при сечење, дупчење, режење, струење и така натаму, сите оние операции кои што се изведуваат како на работното место, така и во училишната работилница. Алатите, приборот и уредите мора да бидат исправни, електрични приклучоци, ножици, рачки за стругари, пили, чекани, стеги за присврстување и држење, лемели и така натаму. Сите овие алати треба да бидат исправни.
Машините мора да имаат соодветна заштита за да се спречат елементите на погон да ги зафатат косата или облеката. Опасности при работа со рачен алат. Даден е еден слайд каде што се прикажани повеќе места за изведување на различни работи со рачен алат, како што се работа во ковачница, работа во погон со погонски машини, во леарница, работа со рачен алат, работа со рачен алат во погон за заварување. Рачните алати, прост рачен алат или механизиран рачен алат на електричен или на друг погон, мора да бидат дизајнирани и конструирани на таков начин што работењето со нив не бара особено големи физички набор или не представува опасност по животот и здравјето на работникот што го користи. Во зависност од карактеристиките, алатот мора да има ознака за основните технички податоци или истите да бидат втиснати на самиот алат. Видови опасности со кои што може да се сретнеме при работа со рачен алат: механички опасности, опасности од бучева и вибрации, опасност од строен удар и опасност од пожар. Основни мерки за безбедност и здравје. Ракувањето со рачни алатки е дозволено само на лица кои исполнуваат последни услови, а условите се: лицето е обучено за безбедност и заштита при работа со таков алат. Лицето ги применува мерките за безбедна и заштитена работа со рачен алат и лицето ги применува пропишаните средства за лична заштита. Кога работите со рачни алати, концентрирайте се на работата и не разговарайте со другите работници или ученици. Различни шеги и игри се особено опасни бидејќи тие може да предизвикаат повреда или да нанесат штета. Основни извори на опасност при работа со рачен алат. Рачниот алат е причина за многу несреќи кои за жал секојдневно се случуваат во сите области на човековата активност. Главната причина за ова е многу високата застапеност на употребата на сите форми на рачни алати. Вообичаени причини за несреќи при работа со рачен алат се: неисправен алат, користење алат за погрешни цели, неправилен режим на работење и неправилно отстранување на алат. Постапки пред започнување со работа. Пред да започнете со работа, проверете исправноста и подготвеноста за користење на рачниот алат. Проверете исправноста, оштетеноста на каблите за напојување на рачниот алат со електричен погон и проверете исправноста и правилното работење на прекинувачот за напојување. Пред да започнете со работа, зацврстете го материјалот за работа безбедно на работната површина или на механизмот за држење. Поставете ги каблите за електричен рачен алат така што нема да сметат при движењето во работата или ако тоа е невозможно, означете ги местата каде што се инсталирани каблите кои представуваат опасност при движење. Мерки за заштита при работа со рачен алат. Мерки за превенција од несреќи при употреба на рачни алати. Мерките се: контрола на рачен алат, одржување на рачен алат, правилно чување и пренесување на рачен алат, правилна употреба на лична заштитна опрема и обука и едукација на вработените за правилна употреба на рачен алат. Употреба на лична заштитна опрема. На слайдот дадени се повеќето средства за лична заштита и опрема
А тие се средства за заштита на глава, заштита на очи и лице, наочари и маска, заштита на слух, тоа се слушалки или антиподи, заштита на дишните органи, тоа се маските кои што се стават на устата и носот, заштита на раце, тоа се овие ракавиците, и заштита на нозе, тоа се заштитни обувки, чевли, со челичен капак кој што служи за заштита од повреда при пад на алат или некој предмет да не ги повреди носите на ученикот или на работникот. Видови лична заштитна опрема. Заштитна опрема: очила или штитник за очи и лице, штити од честички од материјал кои може да паднат или да летнат кон окото на работникот, заштита од штетно зрачење при заварување. Дадени се на сликата, на слайдот дека заштитни очила кои што штитат од предмети кои што може да летнат во окото при работа со материјалите или да штитат од заштитни штетни зрачења кои што се добиваат при работа со заварување. И другите заштитни средства се заштитни слушалки, антифони, чепови, кои што штитат од изложеност на недозволена вучева, заштитни ракавици, кои што служат за заштита од механички опасности, од електрични бранови, топлина или студ, заштитна маска, служи за заштита од штетни честички, прашини и гасови, и обувки со челична капа за заштита од удари и струја, со дрвен ѓон за заштита од топлински влијанија, а исто така и од струја. Механизиран рачен алат. Рачни механизирани алатки со механички погон, кој што погон може да биде електричен, пневматски или хидравличен. При работа со тој механизиран рачен алат мораме да вршиме проверка за правилно функционирање на сите делови на алатот и проверка на заштитната опрема. Проверка на ризикот од пожар и експлозија. Во случај на забележена промена во работата на алатот, истиот мора да се исклучи од употреба и да се извести одговорното лице. Секоја повреда со механизиран рачен алат може да биде многу опасна. Опасности при работа со механизиран рачен алат. Опасност при работа со електричен алат. Опасностите се опасност од струен удар, опасности во подвижните делови, опасности од неправилно отстранување на алатите и опасности од искрење. Опасности при работа со алат со погон на компримиран воздух може да бидат ненамерено вклучување на алатот, неисправност на алатот, оштетување на цевката за компримиран воздух и опасност од вибрации. Мерки за заштита при работа со механизиран рачен алат. Пред употреба, проверете исправноста на алатот. Кога работите со рачни алати со напојување, треба да се користат очила и чевли со заштитна челична капа. Кабелот за напојување и цевките за компримиран воздух мора да бидат поставени и заштитени на начин како не би се оштетили. Поврзувањето на цевките треба да се направи со стеги, а не со жица, што многу често се користи во работилниците и погоните за работа. Тоа не смее да се прави да се врши спојувањето со жица, туку мора да се направи спојувањето на цевките со стеги. Секоја поправка на механизиран рачен алат се изведува од квалификувано лице, а неисправноста се пријавува кај одговорното лице. Механизираниот рачен алат не смее да се остава на површини со влага и прашина. По завршувањето на работата, рачниот механизиран алат и прибор се чува на означено место на одреденото место.
Не треба да се фрла, туку полека да се остава и се предава од рака на рака. Да запомниме. Важно е секој дел од алатот да се провери пред почетокот на работата, а особено местата каде поединечните делови се цврсто или подвижно поврзани. За секоја работна активност мора да се користи соодветна алатка. Не сме да правиме импровизации при работата. Научите ги помладите и неискусните работници или ученици на правилна употреба на одредени видови алатки. Пред да започнете со работа, проверете дали работниот материјал е безбедно прицврстен. Едноставноста на алатот е најчеста причина за незнаење, а незнаењето е најчеста причина за несреќи при неговата примена. Забрани, кои што мора да се почитуваат при работата со рачен алат. Се забранува работа на лица кои не се стручно способени. Се забранува работа без употреба на лична заштитна опрема. Се забранува ставање на раката или другите делови од телото на работната површина при користење на рачен алат, додека алатот е во употреба и вклучен. Се забранува додавање механизиран рачен алат додека истиот работи. Се мисли додавање од работник на работник. Се забранува чистење на рачниот алат пред истиот да се исклучи од изворот на напојување. Се забранува работа со неисправен рачен алат. Се забранува вршење на поправки на рачен алат од страна на работници кои не се соодветно квалификувани за тоа. Се забранува работа со рачен алат или прибор на кој му се отстранети заштитните делови, капаци, кои се фиксирани и чие отстранување е можно само со употреба на посебен наменски алат. Се забранува користење на рачен алат и прибор доколку е констатирано механичко оштетување на кабли. Се забранува поставување кабли на патеките за вообичаено движење на работниците. Се забранува носење висечки делови од облека, прстени, нараквици, ланци и така натаму во работен процес. Се забранува носење коса која не е собрана, таа мора да се собере и да се стави под кап. Ваша задача по совладувањето на материјата која што е образложена во часот, ќе ви даваме една задача, а задачата се состои во тоа да ги погледнете внимателно кратките видеа надолу наведените врски. А видеата се заштита при работа во работилница, заштита при работа со метали, лична заштитна опрема при работа со метали. Видеата може да ги најдете на дадените линкови. Подгответе домашна работа во која ќе ги наведете заклучоците од прегледот на видеата и испратете домашната задача до вашиот предметен професор. Со тоа завршиме за денешниот час. Сметам дека часот е наменски. Треба добро да го совладате, затоа што сите овие работи кои што се наведени во часот ќе ги користите во понатаму во вашето понатамошно работење, било во училиштето или во организациите каде што ќе ги извршите вашите работни задачи. Сметам дека овој час ќе треба повеќе пати да се навратите во текот на вашата кариера, затоа што сепак има работи кои што треба да се потсетите и да ги применувате во вашето понатамошно работење. Ви благодарам на вниманието.